Гледате Еден на еден, овозможено од Golden Art. Дом, не само стан. Како и секоја година, ова време започнуваат муабетите околу загадувањето во Скопје и другите градови низ Македонија, затоа за момент да бидеме озбилни. Имаме видео линк со претставникот од владата кој не е Мешевски. Тоа е претставникот од кабинетот на министерот за животна средина Насер Нуредини. Сакавме да правиме муабет со него, но не е слободен. И го имаме нешто најдобро после него, неговиот главен советник во кабинетот, господинот Спасе. Нема шанси. Спасе. Режија, Спасе е, сигурно. Спасе Булачански. Тоа е. На видео линк го имаме господинот Спасе Булачански. Ајде, Спасе, Спасе, ме слушаш ли? Пуштете го линкот, Спасе. Ало. Е, Спасе, ти ли си, Спасе? Спасе, не се гледаш, Спасе. Не се гледам. Магла има многу. Приметуваме, гледаме дека има, гледаме. Магла има, жаре. Не се слуша од маглата. Спасе, нема врска маглата со слушање. Од кога си ти советник на Насер? Грешка си чул. Не сум јас советник. Туку? Со жена ми сум. Еве, тука е, тргни се, моли. Дојди. Спасе, те прашуваме како советник на министерот, треба ли да се грижиме? Зашто да се грижите, бе, шо има да се грижи? Топес. Џам чист е воздухот, еве. Сигурен си? Шо, од кај знаеш дека? Од Кина дојдоа туристи да дишат вчера, 11.000 туристи. Сигурен ли си дека сѐ е во ред, Спасе? Ма, надвор супер, излевајте, сите надвор слободно шетајте. Добро, изгасете го. Го слушнавме господинот Спасе, вели дека сѐ е во ред и дека може да излеземе надвор. Ние продолжуваме со емисијата и само, извинете, ми јавуваат од режија дека што туку Спасе си дал неотповиклива оставка поради проблеми со респираторните органи. Спасе морал да си даде неотповиклива оставка. Повеќе за ова во вестите во 23 часот. Студио. Така е, Жаре, во продолжение следуваат вестите од светот. По долги години судски процеси, родната куќа на Адолф Хитлер во Австрија ќе се пренамени во полициска станица. Чекај, чекај. Жаре, зошто ме вклучи во твојата емисија? Ова е Еден на еден, не се вести. Дај малку сериозно.